И здрав на сите јутубери, еве не повторно во мојот канал Македонија Влогер. Како што гледате во ова видео, повторно ќе снимаме Dream Лига. Затоа што во првата епизода кога снимавме Dream Лига, не ни се гледаше повторно, не ни се гледаше добро екранот. Имавме лоши коментари, пишуваше лоша графика, па е, како што гледате, мислам дека овој пат има добра графика, па е уште еднаш да ви го погледнете тимот. Ова е мојот тим. Ги сменив дресовите и да знаете дека ќе играме четвртфинале. Само да ви го покажам и теренот. Всушност стадионот. И еве кој ги има на продажба. Да не должиме многу, па започнеме. Како што гледате, играме четвртфинале. Global Challenge Cup. Играме со дечки од 4,5 ѕвезди, мислам. Ако што гледам добро. Е го нивниот тим. Мислам дека е со 4,5 ѕвездички. Ево го мојот тим. Имам три стотки. Три играчи што не се стотки, како што гледате и вие. Забалета, Погба, аут. Аут беше од мене. Ова е Коларов на Нејмар. Коларов, Нејмар, Де Брујн. Како што гледате, Де Брујн подава на Озил, шанса за гол од Санчес, гол кик. Не успеваат. Всушност не успеваме. Ова е Нејмар. И како што гледате, 14-та минута, Меси дава гол. 1-0 за мене. Погрешен пасинг од спротивниот тим. Како што гледате, 14-та минута. 1-0 за мене. Ова можеше да биде лоп. Еј, каква шанса! Каква шанса од Де Брујн. И ова е, нема жолт картон, само фал. Мислам дека го гледавте последниот натпревар, Барселона против, како, добро, не е важно. 2-0 за мене. Санчес дава гол. Во која минута беше? Во 26-та минута. Како што ви реков, можда сте го гледале натпреварот. Барселона победи 2-1. А ова е... Леле, што утнавме! Не е можно. Не е можно. Утнавме празен гол. Можевме лоп да му дадеме на голманот. Добро, сепак не е крај. Ова можеше да биде офсайд. Ајде, шут. И како што гледате, 3-0. Санчес дава гол. Два гола од Санчес, еден од Меси. Ако даде уште еден гол Санчес, ќе биде прв хетрик во овој меч. Затоа што рекордот ви го кажав во претходното видео на Dream Лига. Во следното видео би сакал да снимам Ди е Пио. Знам дека има, треба време за тоа. Ево, како што видовте, ова е офсајд. Ди е Пио, можеби ќе снимам Спликсио. Знам, треба многу време за Ди е Пио, затоа што треба скоро 1 сат, а јас 1 сат нема шанси да снимам, зашто никој не ќе да гледа долги видеа. Секој сака некои пократки, 10, 11 минути. Ама до толку да е. Не знам, Ди е Пио е интересна игра. Знам, но многу време треба. Исто така и Спликсио е интересна. И како што гледате, 4:0. Лионел Меси изедначува со голови од Санчес, значи два гола Меси, два Санчес. Добро, сѐ уште не се докажав. Значи, ви реков дека и Спликсио е многу интересна. За таа треба исто така време, ама не е толку потребно како што е и потребно толку време и за Ди е Пио. Како што гледате, ова е полувреме. Значи, водам 4:0, еве, погледнете. Меси и Санчес, да го видиме само тимот. Па, добро, не би сменил никој. Да започнеме, второто полувреме почнува. Well, let's see if the losing side can conjure something special up. They have a mountain to climb here. Како што гледате, ова можеби ќе има шанса и како што гледате, прв хетрик во овој меч. Меси дава три гола. Од само после 3 минути од полувремето. Е, повторно е наша топка. Ако сега дозволи спротивниот тим, можеби Санчес би дал гол. Уф, добро, добро. Ќе беше добра шанса за Меси. Ова е офсајд, ова е офсајд, ова е офсајд. Чист офсајд, огромен офсајд, како што гледате, од линијата има едно 2 метра. Па и да не беше офсајд, немаше да биде гол. Видовте дека хуманот ја одбрани топката. Неймар има шанса за прв гол, но не, бе! Повторно не успеавме. Ова беше Неймар. Прва шанса за Неймар. Како што видовте, лоп. Лоп на празен гол. Каква грешка. Да, има време, има шанси. Ова е офсајд. Ете, видовте, 66-та минута. 5:0 е за нас. Дали ќе успееме барем уште еден гол за хетрик? Втор хетрик во мечот. Да, како што ви реков. Еве го и вториот хетрик од Санчес, од Алексис Санчес. Да знаете, 6:0 водиме во 68-ма, а, не, 72-та минута. Добро, можда сега ќе има Неймар шанса за еден хетрик. И ова е пречка од Неймар. Ај, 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 Меси. Меси, брате. Леле, што си утнал. Во оваа шанса видовте две, всушност, една пречка и една статива. И повторно шутот Неймар, како што видовте. Сакав, не дадов гол, затоа што сакав Неймар да даде. Видовте дека беше вртено ова. 82-та минута. Доволно за да Неймар да даде гол. Гол 2. Значи сум постигнал во последни овие 10 минути, сум постигнал да дадам два-три гола. Се извинувам Со закаснењето, малце сум настинат. 90-та минута плус 2 минути. Како што гледате, дали ова ќе биде крајот или пак Озил на Меси, и Меси постигнува четврти гол. Не успеавме Нејмар да даде гол два. Меси успеа да даде уште еден гол во последната минута две. Дали сега ќе биде крајот и ќе одиме на полуфиналето? Да, ова е крајот. Дечки, победивме 7-0. Одиме во полуфинале, како што гледам, да. Одиме во полуфинале, но пред се има уште еден меч пред тоа. Добро, ова беше сѐ за ова видео. Ако ви се допаѓа видеото, ставете лајк, шер и сабскрајб. И се гледаме во следното видео. Чао!